До крајот на неделата, регулаторната комисија за енергетика ќе ги утврди и објави конечните вредности на тарифните модели според кои ќе се пресметува и плаќа потрошената електрична енергија. Детали околу измените од регулаторна не соопштуваат, но најавуваат дека корекции ќе има и тоа во нагорна линија. Ги правиме анализите, привршуваме. Она што со сигурно можам да кажам, бидејќи имавме еден инклузивен процес на кој што дадовме можност да се јават сите заинтересирани страни, се јавија и голем број на експерти, се јавија професори, што е многу битно. Со сигурност од сега можам да кажам дека блоковите ќе бидат зголемени, конкретно за колку ќе ви информираме во текот на следната недела. Измените конкретно се однесуваат за вториот и третиот блок, потенцира Бислимовски. Анализите ги правиме пред секој вториот и кај третиот блок и, како што ви кажав, ги правиме последните анализи и од сега ви кажувам дека овие граници, особено на вториот и на третиот блок, ќе бидат повисоки од тоа како што беше сега во сите овие јавни расправи кои што ги дискутиравме. За граѓаните, начинот на функционирање на блоковите е се уште нејасен, па тие се во дилема дали тоа ќе им донесе пониски или повисоки сметки. Сите треба исто да плаќаме. Цената е цена. И за мене, и за тај што троши малку, и за тај што троши многу. Тај што троши малку ќе плаќа помалку, ама за тоа што потрошил помалку. А различна цена несфатлива. За тие што се греат на струја, проблем ќе биде голем. Еве јас, например, се греам на струја. И нормално дека ќе потрошам повеќе струја и автоматски ќе треба да платам повеќе. Не знам, не е во ред, па ќе видиме. Не е баш логично оно што се многу троши и да му расте цената. Нема логика у тоа, меѓутоа може би тоа е некој одбранбен механизам у нашата држава. Освен за тарифните модели, до крајот на месецов регулаторна треба да донесе одлука и за висината на цената на струјата. Најдоцна до петок, 24 јуни, ЕСМ треба да достави понуда на тендерот за снабдување на универзалниот снабдувач со електрична енергија за потребите на регулираниот пазар. Од тоа ќе зависи колкаво покачување на цената ќе побара универзалниот снабдувач Evana Home, а токму делот на универзалниот снабдувач најмногу влијае на цената по која граѓаните ќе ја плаќаат струјата по 1 јули годинава. МЕПСО и Електродистрибуција веќе доставија барање за зголемување на нивниот дел во цената на електричната енергија за 60 до 80%.